Сабота ја посвети на Скопјани, а митингува во Карапош. Кандидатката на ВМРО ДПМН Гордана Силјановска-Давкова од населбата Бутел предходно го закачна и досегашниот претседател Пендаровски дека програма нуди повторпат, но не и отчет за сработеното изминатите 5 години. Што се случува денеска веќе диагнозата ја гледате. Власт на заминување велате најстрашна власт. Конфузна, хаотична, фрустрирана, несигурна, инфантилна. И тогаш гледате по што посегаат. По навреди, по клевети. Значи нема што да кажат, што ќе прават. Оти прашањето на народот е што сторивте? Каде ви е извештајот? Каде ви е отчетот? Оти мандатот на секој председател, председателка, почнува со програма, ама завршува со извештај. Сте виделе ли такво нешто? Јас не сум видела. Покус не остане и Пендаровски, кој ја прозва опозицијата и ја запраша како се представуваат пред граѓаните без јасна визија и цел за сите стратешки прашања за државата. Пендаровски е тоа и продолжување на интегративните процеси на земјата. Кога ги прашувате нашите главни политички опоненти, кој е вашиот план? Нашиот план е тој. Компромис и договор со комшиите, договор со Европа и дел од Европската Унија, како сиот нормален, развиен, демократски и просперитетен свет. Тие велат, ке ви кажеме на 9 мај, денот после изборите, прво да дојдеме велат на власт, после ке ви кажеме кој е нашиот план. Почитувани тетовци, тоа е сеење на политичка магла, тоа е политичка манипулација од највисок ранг, да не ми кажеш кој е твојот план, ако веќе не ги почитуваш овие договори. А во делот на досега постигнатите договори, тие се кристално јасни. Тие велат, главната опозиционна партија, сите договори што ви ги спомнувам, ќе ги ревидираме, ќе ги поништиме и ќе почнеме повторно со преговарање. Не знам како не разбираат. Немаме повеќе време за чекање. Билјана Ванковска со Левица се сретна со граѓаните во Струга и забележа дека градот е изменет, но луѓето ја споделуваат истата мака. А тој корумпирана локална власт, корумпирана централна власт и секако младите кои заминуваат. Се осврна и на уставните измени интеграциите на земјата по модел кој нема да има штета за државата. Внесувањето на бугарите во македонскиот устав. Како што знаеме, бугарската јавност, историографија, дури Охрид го смета за колевка на бугарштината. Од овде јас порачувам дека како евентуално иден председател, никогаш нема да дозволам внесување на бугарите во уставот, затоа што во план имам фактички сосема нов устав. Меѓутоа, морам да порачам дека сите оние бајки за наречено одложено дејство на уставни промени се само замка во која ќе влеземе исто како во преспанскиот договор. И знаете, еден медицински израз за одложено дејство е ретард. Тоа го знаеме сите ние кои консумираме лекови со продолжено одложено дејство. Зборот е ретард. И нека размислат што зборуваат. Председателскиот кандидат Арвен Таравари саботно утро им го посвети на младите. Попладневната прошетка искористи да ги чуи нивните проблеми и предизвици со кои се сочуваат, а ги увери дека тој и коалицијата не отстапуваат од заложбите за интеграција на земјата во Европската Унија. Ние како Влен, како коалиција Влен, албанска опозиција, е најголема гаранција дека следната влада на Македонија ќе се движи по европски пат и тоа е несомнено. Јас мислам дека имаме еден договор меѓу нас кој што е дека треба да оди да продолжи Македонија по европскиот пат. Така да поголема гаранција од колку коалицијата Влен не постои. Сакам да упатам неколку пораки. Прво дека доколку станам председател на Македонија ќе ставиме крај на монолитното веење на знамињата низ цела Македонија. Ова држава има државно знаме, а ќе ги почитуваме сите. Мора да се почитува тоа што е напишано согласно уставот и законите. Порача председателскиот кандидат Максим Димитриевски на средбата со граѓани во Кичево. Ке тропнеме на секоја врата и ке се стекнеме со поддршката на граѓаните. Затоа што вие во Кичево најдобро знаете ништо се поминавте сите овие години.
И ако сметате дека повторно треба да ги подржите едните или другите кои што се вртат во круг 30 години, а никој не размислува на граѓаните и никој не размислува на националните и државните интереси, тогаш, почитувани, продолжете така. Но јас мислам спротивно о тоа. И оваа власт актуелна, а и предходната треба да се казни. Како? Достоинствено на избори со пенкало во раце. Дали постои можност за прв пат во Македонија да се гласа за, а не против? Постои. И те како? Кандидатот за председател на Демократската унија за интеграција Бујар Османи денеска имаше предизборна средба со граѓаните на Охрид. Тој им порача дека престојните избори тие имаат избор меѓу две алтернативи: интеграција наспроти изолација, со живот наспроти етничка недоверба и тензија, прогрес наспроти враќање назад. Ова се специфични избори. Ова се историски избори во кои што понудата е меѓу два алтернативни концепта: интеграција наспроти изолација, со живот наспроти етничка недоверба и тензии, прогрес наспроти враќање назад. Тоа се две понуди што им се даваат на граѓаните на овие избори. Како кандидат на Европскиот фронт, ја нудам интеграцијата во Европската унија, и тоа во наредните 5 години, како заокружување на овие 7 години напори да станеме членка на Европската унија како министер за надворешни работи. Ако ми успеа како министер да ги отворам преговорите со Европската унија, како председател можам да ветам дека можам да го заокружам тој процес и до крајот на мандатот да станеме членка на Европската унија. Јакимовски пак карванот за председателските избори го одведе во Крива Паланка. Таму го нагласи и зборуваше за проблемот со иселувањето на младите брачни парови. Клучот на нашата заложба и на нашата битка е како да создадеме услови нашите луѓе од Република Македонија, поготоа младите и младите брачни парови, да не се иселуваат. Се иселуваат дел од економски причини, но голем дел се иселуваат како резултат на тоа што нема систем во Република Македонија, порача Јакимовски. Клучот на нашата заложба и на нашата битка е како да создадеме услови нашите луѓе од Република Македонија, поготово младите брачни парови, да не се иселуваат. Се иселува дел од економски причини, но голем дел се иселуваат како резултат на тоа што нема систем во Република Македонија. Значи, младите бараат да има систем, да функционира судско-обвинителскиот систем, да функционира државната администрација, да имаме функционален пазар на труд, да имаме функционална пазарна економија, да имаме развиени мали и средни предпријатија, но за сето тоа ни е потребно да имаме инвестиции. Во Република Македонија се потребни инвестиции над 50 милиарди евра, инвестиции во инфраструктура, во железница, во сообраќај, инвестиции во делот на индустријата, преработувачката индустрија.